Јордан Бомбилиев ја следи и ја поддржува визијата на карикатурата како еден од драматичните уметнички жанрови. Тој се зафаќа со некоја реална или потенцијална човечка ситуација, ја извлекува нејзината срцевина, ја доведува до парадокс или ја испревртува нејзината суштина, за низ механизмот на комиката да ја зголеми нејзината тензија и да ни ја предочи и навести нејзината сериозност и значење. Детето на Неготино, кој заедно се печеше со казанот на неготинската жолта, тргна, стигна до Скопје. Во Скопје, заедно со плејадата на славни карикатуристи, го формираа Друштвото на карикатуристи, Галеријата светска на карикатура и секако најголемиот часопис во тоа време е Остен. Да се влезе во Остен и да се презентира една современа карикатура значеше многу нешто. На тај начин Јордан тргна од Скопје, стигна насекаде во светот. Стигна до тие места на најславните фестивали за карикатура.